Vladoslav Tirovski, koji je vo 94. godina ušte su od trojica svojih kolegi na Tikveško jezero, potočno na delot na Drenovački od Zaliv, imalat uloveno som od 79 kilogrami so dolžina od 2 metra i 20 centimetri. Našata cel, našata poseta vo njegovijot dom е приказната за уловениот сом. Господин Сотиревски, вие во 94 година со уште двајца ваши колеги на Тиквешко езеро, како што спомнав, поточно на делот на Дреновечкиот залив, имате уловено сом од 79 килограми. Можете ли да ни опишете приказната? Кога стигнате на овој дел на езерото и како беше уловот? Видете, ние, ја тргнав по риболов сам, со намера сам додам. И со колегиве накнуно се договорив, они да си одат, да си ловат на олово, на тапа, на тие работи, а ја исклучиво си појдов на бучкање. Имам свој чамец, кола, и ме замолја да ги носам, ајќи ги носам. И костасав ме на езерото, по-стариот, Мишо вика, дали може ја да дам со тебе да видам на кој начин ловиш, и он не знаеше на тој начин. А ова, мене не ми беше прв пат одење таму да ловам на бучка. Пред таја година, со еден исто колега, тој сега во Австралија е, Тони, бевме исто на Тиквешкото езеро. И еден момент, додека он ловеше риба, мене ми текна, ја го има палатот, ми текна да одам да пробам да бучкам. И му викам, Тони, ја ќе одам да тропнам. Ако сакаш со мене, не, рече, оди ти тропа, ја ќе фаќам црвен перки. Ја отидов. И не поминаа ни 5-6 минути, само што го пуштив мамецот, најамчив та јадицата, пуштање, али не го врзав едниот крај, та отпосле ќе ви го одвеснам во другиот дел, пошто едниот крај на јажето мора да се врзи за чамец, некој практикуваат туби, врзуваат шишиња, пластични, не знам, ја увек сум практикувал за чамецот, да го кажам, чамецот, пластичен, еван Т310 е и малте не као туба. Јажињата се, добро, таа, отом потом, и така да, пошто ја не го има врзано јажето за чамецот, беше врак. И кога ми дојде сомот, кога чукнав едно десетина пати, кога дојде, немав шанса да го држам со една рака, а со другата да му пуштам конец. Затоа што поголема држина на конец, поголема амортизација, помала шанса да го скине јажето. Оти сомот е невероватен, кој ќе тргне, он не бега горе да рипа или да вози. Он гледа доле одме да седне од кај што дошол, што се вика. Кај се го дигнал. Таква снага има, чамецот просто се љуљаше. Зад мен имаше еден кавадарченец, кој ги вадеше струкоите, струкој редеше, ги вадеше. Го повикав да дојде да ми помогне, човекот се уплаши. Дури и ја, самиот, не сум бил толку плашлив, али те фаќа паника. Едноставно го истегна јажето и пукна. И уловот пропадна. Тоа беше 93-та. Тоа е утката. И од тогаш, мислам, таа година не отидо више. 94-та година, ја мислам дека беше и мислам дека имам на касет 94-та. Тоа е 15.7.94-та година. 75 кила, 220 сантиметра тиквешко. Така. Тоа беше, како што реков, 93-та. А сомот, овој што го имате на касетата, тоа е 94-та година. Нешто да ми кажете за тој уловени сом 94-та година. Како беше? Епа тоа беше така, тројцата отидовме на езеро, со бајлене неколку 6 сат од стасовме на езеро. А Мишо ми рече, ја го прашав дали сака нека да го оставам да лови риба на олово, он си зема оловарки. Ој нормален риболов. Не, вика, сакам да дадам да видам како ловиш на... Го интересира се чисто ова бучкање. От ова бучкање, ја го знам у Македонија, го знаев, мислам до тој момент, ја и Ристо еден има на... Он беше чувар на браната, на Тиквешко. Пред тоа има работено во Голубац на Дунав,
i on isto dobar bučkaroš.